како прв проект сакам да го најавам изградбата на патот Македонски брод Скопје, кој ќе почне со изградба на 1 март 2017 година, со што Општина Македонски брод ќе се приближи до главниот град Скопје само на 90 километри. Исто така во 2017 година предвидено ни е да се изгради водовод за водоснабдување на селата Зркле, Сушица, Инче, манастирот Света Богородица, Горни и Долни манастирец. Предвидена ни е и обезбедени средства во тек на реализација е изградба на регионалниот пат до село Звечан, исто така во тек е изградба и се надевам дека овие два патни правци за село, од село Заград до село Волче и за Звечан ќе бидат готови во текот на месец април оваа година, асфалтирани и пуштени во употреба. Исто така, при крај на изградбата, водоснабдување на село Латово со питка вода, односно приклучување на регионалниот водовод Студенчица, со што и ова село ќе добие здрава вода за пиење.